Кикбоксерката на штипскиот клуб Гладиатор Јована Арсова е најтрофеен спортист во Штип за 2017 година. Јована само надвор од државните првенства освои пет златни и еден бронзен медал, како и три пехари за најдобар борец. Нова ја започнав со Сараево Гран При, каде освоив три златни медали и два пехара за најдобар борец. Потоа имавме и четири државни првенства, од кои последното беше изборно за претстојното европско првенство. На Балкан Опен освоив два златни медали во две категории и два пехара за најдобар борец. На светскиот куп во Римини, Италија, освоив бронзен медал. Но големите успеси и достигнувања на Јована и нејзините клубски колеги сепак не ја засенија нивната скромност и спортскиот став дека највисокиот дострел е кикбоксот и натпреварувањата, а не освојувањето медали. За мене не се предизвик медалите. Најважно ми е учеството на турнирите, на првенствата и негувањето на спортскиот дух, додека медалите се само резултат на трудот и напорната работа. За младата Јована Арсова годинава претстојат уште многу натпреварувања од септември, како Европското првенство и повеќе меѓународни турнири во Србија, Хрватска и Босна и Херцеговина. За неа претстои долго лето на подготовки за настапите од септември, за кои штипската публика, но и целиот исток ќе навиваат Арсова да го задржи приматот најтрофеен спортист во центарот на спортот во Источна Македонија.